Како на Дивиот запад, татко и син од пробиштипска Ратавица нуделе 10.000 евра за убиство на снаата. Убиство за нив бил единствен начин да ги решат семејните проблеми и да го сокријат срамот, откако на снаата од двајцата и пукнал филмот, па си ги собрала куферите и дошла во Штип. Истите како соизвршители стапиле во контакт со 37-годишно лице од Штип, при што со умисла го поттикнале за награда од 10.000 евра да изврши грабнување на сопругата на второпријавениот и да му ја предадат за да ја лишат од живот. За работата да се заврши за сигурно, тие на јатокот, потенцијален киднапер, му дале и капар. Како капар за евентуални трошоци на лицето кое требало да го изврши грабнувањето, на жената му дале 17.000 денари, а останатите пари ветиле дека ќе му ги дадат откако ќе им ја предаде. Сепак, работата не завршила според планираното, па во планот се замешала и полицијата, веројатно по пријава на врбуваниот киднапер. Од денес таткото и синот се во 30-дневен притвор, а жената на сигурно во Штип. Снаата во домот во Ратавица живеела 10 години, ама бел ден малку видела. Кавги и проблеми имало многу, вклучително и закани за убиство, па полицијата таму интервенирала често.